Ние фолклористите сме дојдени овде да дадеме поддршка за иницијативата за заедничка Македонија. Ние не сме дојдени да држиме говори на омраза, да поттикнуваме меѓуетнички тензии. Ние сме дојдени како амбасадори на Република Македонија во однос на македонските ора, песни, традиција и култура. Ние знаеме што значи да се настапи под името на Република Македонија. Ширум светот не препознаваат по овие наши обележја и ознаки. Ако ги изгубиме знамето, името, јазикот, тогаш се поставува прашањето: кој сме тогаш ние? Кого претставуваме ние? Ќе бидеме обезличени. Што ли ќе им одговориме на домаќините во државите каде што патуваме, од каде доаѓаме? Верувам, сите сте ја слушнале изреката: „Во Србија немој да играш, ќе те надиграат. Во Босна немој да пееш, ќе те надпеат. А во Македонија немој ниту да играш, ниту да пееш, бидејќи ќе те надпеат и ќе те надиграат.“ Македонија! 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 Доволно не болеше што не нарекуваа фиром. Па зарем повторно го мењаваме името? Зарем уште поголема треба да биде болката? Што ли ќе им одговориме на помладите генерации кога ќе не прашаат што правевте вие кога ни ја растураа државата? Зарем треба да им одговориме: само седевме одстрана и гледавме? Кој ни го дал нам тоа право да одлучуваме за многуте генерации после нас дали да живеат без македонскиот јазик, култура, грб, химна и име? Да не дозволиме да ни го сменат името, јазикот, грбот и химната, бидејќи сакаме Република Македонија да остане каква што е. Праведна, каде што сите имаат свои права, и понатаму заеднички со нашите колеги фолклористи од другите националности кои живеат во Република Македонија, да продолжиме во иднина да бидеме амбасадори и како досега ширум светот да ја претставуваме нашата Република Македонија. Да живее!